Добро утро, џуџиња, како сте? Добре дојдовте во ново видео. Денеска, како што може да видите според насловот, избегав од дома. Океј, како се деси тоа? Дозволете ми да ви објаснам како дојдов до тука. Идеме нагоре. Завчера вечерта тргнав од дома, нема време да снимам, затоа што више ми бегаше авионот. У, пица. Нема везе. Тргнав од дома затоа што више почна да ми бега авионот. Така да морав да брзам. Кога стигнав на аеродромот, више снимав нешто. Дечки, значи, стигнав на аеродромот со моментално Визз Еир во Скопје. Чекај, не. Вака. Е, вака. Ако ме следите на Инстаграм, спамав со сториња, затоа што ми е прв пат да се возам со авион. И не ми е страв, туку имам трема само да не сум заборавил нешто за таму, пошто као тие што ме знаете, знаете дека се селам, искачам од Македонија, си одам, толку беше од Македонија. Така да ми е страв да не сум заборавил нешто само, ама ако сум заборавил, па ќе си го земам, што знам. Сега имам околу сат време чекање за авионот, да дојде, откако ќе дојде, ќе одам таму. Така да, тоа е тоа, дечки, си одам во Македонија. Тие што ме знаевте, нема да ме гледате више многу. Тоа е тоа, се гледаме можда на боле место некогаш. Продолжи го видеово сега, Дамјан, од иднината. После тоа се качив во авионот и снимав колку што може да снимам во авионот. Every night has come to this. On every star we'll make a wish. All my life I fought for this. A new beginning. In the beginning, there was time. После, кога се симнав од авионот, шо правев друго, шо правев друго? Се возев со воз. Прво требаше да отидам до Братислава, отидов во Братислава, после се возев во воз до тука. Моментално сум во Братислава, сум во воз. Возов ќе иде Брно, кај што треба да бидам, таму ќе ме чека еден другар. Можеби го знаете, можеби не. Ако не го знаете, ќе го дознаете многу скоро. Настинат сум. Ја, се слуша, мислам дека сум настинат, ама ќе ми пројде. Брзо ќе ми пројде. Нема везе, ќе идам да одморам малце, пошто не сум спиен цела ноќ. Така да се гледаме у Брно. И тука ме пречека Мартин Јовчевски. Тука надвор веќе го гледам човекот. Еден и единствен. Дали е тоа на негова територија? Мартин Јовчевски. Кај си, бе, брат? Да не си нас менувал. Бе, шо е со тај турби, бе, да тија. Мора да си дојдеш, шо празен ли да дојдам? Идеме, идеме, ајде. Не да не сум наспан, не спиев воопшто. Се фатив телефонот, кај ми е, ќе рече. Свите тука, брат. Да, не вадев ништо, него телефонот, него не може, ме збуни малце. Чекај, како беше? Топ. Брат, иначе Брно е многу убав град, барем за сега. Чекај, бро, има време, бе. Има време, има време. Ти ќе идеш на работа, ја ќе бидам Дора the Explorer. Дора истражува. Да, даме, да, даме, да, даме. Плоштадот не е голем колку Скопје, плоштадот се ми јава. А чекај, вака. Макдоналдс пак. Ето ова се вика Astronomical Clock, се астрономски часовник. Во принцип, у 11 сати секој ден, 11 на пладне, испаѓа по една џамлија која што не можеш да ја купиш нигде, туку е специфична исклучиво за овој град. Што испаѓа? Џамлија. Од ова? Ја. И добро, можеш да пикнеш раката. Ако дојдеш тука на кај 10 сат, ќе видиш више луѓе, има четири дупки, на сите четири дупки со раката се унатре и чекаат за џамлијата. Жите се, една џамлија само? Една џамлија паѓа. Ко, оствари, ко натпревар е. Ќе падне, ја. Проблемот е зашто луѓето чекаат, ко тоа ме интересира. Од колку сат доаѓаат за да чекаат? Од 10, 9 и пол, 10, така. А колку паѓа? У 11. Чекаат по сат, два, брат, тоа. Со раката внатре? Је. Брат, тоа е многу. Сега не, брат, је. А вако споредба со Скопје у големина, колкав е? А помало од Скопје у големина на жители, значи 300 и нешто илјади жители има. О, па доста помало. А у површина не знам, мислам дека се тука негде. Иначе ти имаш исто канал на YouTube, така? Кога ти имам заборавено, мислам дека ти имам гледано некад на YouTube. Гледано? Не знам. Мислам дека си ми познат. Мартин Јовчевски ми е каналот. Ако си преше добар да ставиш у дескрипција. Има линк во дескрипција? Па би требало да има, не знам. Па има линк во дескрипција. Ако стави Дамјан, ќе има, да. Дечки, че, брат, многу сум затнат, ама многу сум затнат. Сега си готов, сега сум ти тука, не можеш да не снимаш сега. Така да имате линк во дескрипција, оставам му сабскрајб ако не му оставиш. Веш, триподов го носам, више спремен сум, брат, за снимање. Ако не му оставите, ќе се вратам во Македонија и сите ќе ве нашибам на коци. Така да знаете. После тоа отидов дома, односно во станот каде што ќе престојувам тука, и откако стигнав, бев уморен, го преспав скоро цел ден. Денеска сабајле се разбудивме со Мартин. Отидовме низ центар малце, сега го снимам ова видео и моментално сум тука. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for, calling for the light. In the mystery, the mystery of life. Oh, every night has come to this. On every star we'll make a wish. All my life I fought for this, a new beginning. Океј, денеска слушав многу брза помош, нема везе, али местово е многу кул, има премногу кул лавиринти, по такви ствари. Не знам колку се гледаат, али многу е јако местово тука. Сега од... Океј, да не се лажеме, појма немам тука кај треба да отидам. Ај, не знам кај треба да отидам, нема везе. Чекај, познато ми е, познато. Аха, океј. Таму е железничката главна, таму треба да фатам трамвај за накај дома. Ако не знаете што е трамвај, трамвај се овие што возат по шини, како воз низ град што иде, тоа е трамвај. И со тој баш, тој е трамвај еден, со тој трамвај ќе одам натака многу далеку и ќе стигнам до дома. Така да, дечки, тоа беше за ова видео. Се надам дека ви се свиѓаше. Не жалете, не плачете, па ќе ме гледате на YouTube. Па да ќе ме гледате на YouTube. Ако ви се свиѓаше видео, оставете лајк. Ако сте нови на каналот, оставете обавезно сабскрајб. И тоа е тоа. Ако не сте насмеани, искочете надвор, направете нешто што ќе ве насмее, што ќе ви стави насмевка на лицето. А до тогаш се гледаме во наредно видео. Let me down.